Утре започнува обуката за членовите на избирачките одбори за локалните избори од страна на Општинската изборна комисија. Обуката доаѓа утре, како што реков дека обуките и едукацијата е неминовна во самиот процес на изборите, така што веќе утре настапува едукацијата кај општински изборни комисии, а инаку едукацијата кај избирачките одбори ќе оде од наша страна, али ќе бидат допунски известени самите одбори. Членовите на избирачките одбори се во главно истите од претходните избори. Генерално гледано се тие, уствари, луѓето, поточно службениците овде во општина Штип, кои што го покриваат делот од што го добивме од Државна изборна комисија, да речеме дека буквално 90% истиот состав, само варира. Ако бил прошлиот пат во еден избирачки одбор, сега е на истиот реал, само во друг и така. Значи, во глобала тие луѓе варираат овде. Во меѓувреме, од Општинската изборна комисија известуваат дека постојано се врши доделување на решенијата на членовите на избирачките одбори, со што подготовките течат во најдобар ред.